Почитувана министерке, почитувани медиуми, со посебно задоволство сум денес во населеното место Куклиш со цел да ја предадеме во употреба новата детска градинка наменета за предучилишно образование и ран детски развој за децата од населеното место Куклиш. Со отварањето на градинки во населените места имаме за цел да создадеме еднаков пристап до предучилишното образование за децата во градот и во населените места. Просторниот капацитет на објектот е димензиониран за 60 дечиња, а средствата за уредување се обезбедени преку ИПА програмата на Европската Унија и од буџетот на општина Струмица. Недоволниот сместувачки капацитет на детските градинки во Струмица е еден од проблемите кои подолго време се провлекуваше во општина Струмица. Како градоначалник, суштински пристапив кон решавање на овој проблем, при што од една страна го прошируваме капацитетот на постојните градинки, а од друга страна отвараме и нови објекти за предучилишно образование во градот и во населените места. Ако до пред две години детската заштита во Струмица се извршуваше во пет објекти, така наречени клонови, денес со задоволство констатирам дека го отворивме осмиот објект за детска заштита, а извесно е и почетокот на градбата на новата детска градинка, односно деветиот објект за ран детски развој, со кој просторниот капацитет на детските градинки во Струмица ќе се зголеми за над 60%. Во следниот период, заедно со Министерството за труд и социјална политика, дополнително ќе се стремиме кон подобрување на грижата, негата, воспитувањето и исхраната во детските градинки, со цел создавање на поефикасно и поквалитетна детска заштита.